Во однос, па видете, изборна единица 3 е во најголем дел работнички и земјоделски регион. Во однос на работниците ние предлагаме како прво 6-часовно работно време. Тоа не е никаква илузија, тоа на запад веќе го има. Многу поголема продуктивност е со 6-часовно работно време. Потоа поголема заштита за работниците, подолго породилно отсуство за работничките, штрајкот да се извади од овие административни стеги и работнички совети во фабриките да имаат и своја ја фактички работниците во фабриките. За земјоделците, видите, што е најклучно е да имаме државни откупни центри, за да може земјоделците да добијат фер цена. Сега мене земјоделците ми кажуваат дека, на пример, земете го само млекото, е сведено на да биде поевтина, цената да биде поевтина, откупната цена од флаширана вода. Вие имате 20 денари вода, они сакаат млекото да им го откупат за 18 денари. Значи, тоа е клучот, државни откупни центри, тоа никој го нема, потоа субвенциите да бидат во натура, значи во нафта, машини, семиња, целата државна земја која што е во државна собственост, да се подели на селаните кои што немаат земја, значи една сеопфатна аграрна реформа и да имаме ефтино производство на храна за лебот да не ни биде луксуз.